Кочани беше прв домаќин на македонските навивачи на германскиот фудбалски прволигаш Бајерн Минхен на почетокот од овогодишната Европска лига на шампиони. Традиционалното дружење, што фановите како традиција го започнале минатата година, стартуваше со собир во трговскиот центар, каде по краткото освежување и пребројување на гостите, тие заминаа на браната Гратче. Таму заеднички го проследија телевизискиот пренос од натпреварот од првото коло, во кое нивниот миленик играше против грчкиот Олимпијакос во Атина. Во Кочани Бајерн има верни фанови, на кои им припадна честа да бидат домаќини на своите колеги од цела Македонија. За прв пат во Кочани организираме фан собир на сите навивачи на Бајерн Минхен од цела Македонија. Значи, почнато од ланската година да се собираат вакви собири, да се организираат во повеќе градови. Еве, Кочани за прв пат е домаќин на сите навивачи на Бајерн Минхен. Еве, како што можете да видите од снимките, имаме гости од повеќе градови, од Скопје, Битола, Свети Николе, Штип и многу други градови. Атмосферата е супер. Прво бевме соберени во самиот центар во градот, а гледаме тука на преубавата летна тераса на Еврохотел Гратче. Атмосферата е одлична, така да тоа е. Освен дружењето во Македонија, нашите навивачи на Бајерн имаат и други активности, што се организираат во текот на целата година. Оваа година почнуваме од Кочани, значи претходната година имавме по различни градови како Охрид, Радовиш, Битола, Прилеп, Велес, Штип и традицијата ќе продолжи и понатаму. Не само, значи, фан собири, имаме и различни акции, значи, направени на мајци, на дуксерки. Имаме исто така и хуманитарни турнири кои организираме, испраќаме, значи, наши фанови во Минхен. Е, сега од оваа година јас водам тура, на 22 играме против Волфсбург, значи водам група од Македонија. Потоа на 3, 4 и 5 ноември имаме исто една група, 12 души, исто јас ги водам за Минхен, значи со авионски превоз, хотелско сместување и посета на Алианц, како и на тренинг на Бајерн Минхен. Задоволство од добро организираната средба во Кочани изразија навивачите што дојдоа од другите градови во државата. Доаѓаме во име на фан клубот од Охрид. Организацијата овде е супер. Многу добра организација, многу добро друштво, многу убав помин и тоа е. Ние доаѓаме од Битола, сме присутни на сите собири што се организираат во склоп на фан клубот на Бајерн Минхен низ Македонија. Негде групата брои од 800, 850 членови, сме една од најорганизираните групи во Република Македонија. Имаме официјална фан страна пријавена во Минхен, во официјалниот клуб на Бајерн Минхен на навивачи, и таму се пријавуваме и се ги зачленуваме нашите членови. Зачленувањето се врши преку интернет, а македонскиот фан клуб добива официјална потврда за секое поднесено барање, со што македонските симпатизери стануваат официјални членови на навивачкиот тим на германскиот шампион. Инаку, собирот во Кочани беше одлично организиран, а фановите на Бајерн си заминаа уште позадоволни, затоа што нивниот клуб забележа победа со резултатот 3:0 на гостувањето во Атина.